фармацевтска позадина, а шминкаш за меси, молам. Мхм. Да, имам 4 години фармација средно и една година на факултет и тогаш решив дека не сакам веќе да учам фармација. И се префалив на друг факултет, ама мислам дека се некако се случи многу спонтано, а фармацевската позадина многу ми помогна во дерматологија, скинкер, шминка, логиката и базата на шминката, мислам дека е дефинитивно, а формулациите, што става, што има внатре, така натаму. Чекај. Збориме за процесот на транзиција. Отида во Сефора. Како? Со најдобрата моја другарка, да ја спомнам Диона, кај што живее во Лисабон. А сега бевме на одмор во Барселона. Се решивме, 8 дена некаде така бевме. Некаде последните неколку дена отидовме во Сефора, ја купував шминки. Ми прииде менаджерот, отидов на интервју. Се вратив во Скопје, скроз заборавив дека имам направено интервју во Сефора. И ми се јавија дека сум ја добила работата. И отидов. Таму ти се упали страста? Да. Дали помина некој вид на обука? Немам никаква обука или сертификат за школа за шминка. Во Европа имам ментори. И јас имав се среќам многу добри ментори. Моите ментори беа Шарлот Тилбори, од Ријана учев, од Присила Оно учев, од Хектор Еспинал, од многу големи мейкап артисти. Мислам дека кога имаш различни ментори, не е школа шаблон и те учи еден човек, или учител, или инструктор, или... Се едно, току имаш повеќе ментори, каде што сите имаат различен стил, сите имаат различен начин на шминка, различно око, различна замисла. И некако од сите тие различни ментори, ти си правиш твој стил. Само ти доаѓа твојот стил на шминка. Што те одвоја тебе од другите мейкап артисти во однос на твојот личен подпис? Ако збориме за шминка, дефинитивно скин, лице, комплекшен или целата база на лицето, сјај. Знам да играм многу шминка без маскара, како што ја носам сега. Дефинитивно глоу и јас мислам дека сум профи и многу ми ја впечаток ајлайнер. Оје. Како дојде до соработка со толку високи брендови и личности? Јас мислам дека некако прогресивно се одвиваше. Кога стигнав во Сефора работав за Benefit Cosmetics 6 месеци. После тоа ме рекрутира за Kendo Brands. Kendo е групација со Kat Von D. Fenty Beauty тогаш се отвори брендот на Ријана, 2017, нешто така не ми текнува. И Марк Джейкобс беше внатре. Сега Марк Джейкобс веќе не ама го ќе се врати, мислам, сигурно сум дека ќе се врати назад. И од таму ме рекрутира за Шарлот Тилбори и секаде некако... Јас мислам дека тоа што ме одвојуваше и зашто толкав прогрес имаше, поради тоа што значи, начинот на шминка е многу битен. Затоа што кога ќе стигнеш на одредено ниво, сите можеме да ја екзекутираме еден ајлайнер, еден црвен кармин, една добра база, една добра шминка. И може да сме 1000. Тоа е битно, ама не е клучно. Клучно е кој си, каков си, колку си позитивен, колку си фин и добар и најс. Едноставно, луѓето сакаат да се со тебе и им е убаво да работат со тебе. Мислам дека во сите професии, не знам, за мене е многу битно да си позитивен и среќен лик. После тоа даде отказ. Кој беше најголемиот предизник во однос на работењето како соло бренд?
Се сеќавам што од сега дадов отказ во Шарлот Тилбери на Божик, им пратив мејл, затоа што бев решена дека уште од сега се сеќавам, менаџерката моја ми рече, знаеш ли колку луѓе чекаат да стигнат на твојата позиција, како може да даваш отказ, знаеш, имаш супер позиција, ти си лидер, ти си официјал мејкап артист за Шпанија, за Италија, правам лајвови на Шарлот Тилбери инстаграмот, на вебсајтот, секаде. Наставно, знаев дека можам повеќе, а имав многу рестрикции поради тоа што кога работиш под некој бренд, многу пати сме шминкале ред карпет или селебритис и не излегува твоето име, излегува името на брендот. И јас мислам дека во тој момент бев како јас знам дека можам повеќе. Let's risk it all. И како до Меси? До Меси. Бев на аеродром во Барселона да идам на Сицилија да снимаме некоја кампања за Airbnb. Ми звони мене на телефон и ми вика продуцент еден од Париз, ми вика здраво Симона, ние праќаме опции за Меси дојде во Париз, му бараме райдер. Райдер тим, значи тимот кој што секогаш се движи со познатата личност. Стилистот, мейкап артистот, продуцентот, менеджерот и така натаму. Дали да го пратиме твоето портфолио, пошто праќаме и други мейкап артисти, пошто секогаш стават на опција. Значи, они праќаат 10 мейкап артисти и самиот клиент бира еден мейкап артист. Реков да, секако нема проблем. Имав интервју на Zoom со the executive producer, каде што супер се поминавме, си правевме муавет, после ми се јавија, имав пробен шут за Gatorade во Париз со Меси. Го завршивме шутот и едноставно ми рекоа welcome to the rider team. Зарами фудбалерите имаат шминкери? Имаат. Имаат. Мислам дека најтешко е да нашминкаш баш фудбалер плюс машко, каде што шминката не треба да се, буквално не треба да се гледа, затоа што ако се гледа имаш проблем. Фудбалерите играат на отворено, на сонце, без никогаш не ни ставаат солар, нели фактор за protection. И имаат сува кожа, испукана кожа, имаат многу росација или имаат некаков вид на дерматитис, испукана уста, од пот, од се. И доста е тешко да тоа го средиш, за да изгледа се убаво, а да нема, да не се гледа шминката. Така што мислам дека апсолутно им треба шминка за пред камера. Затоа што, знаеш, имаат многу кадри кои што се многу блиску, каде што се тоа се гледа, сувата кожа и црвенилото и така натаму. Симона, која е најважната работа што научи од како влезе во оваа индустрија? Треба да ризикуваш. Треба да ризикуваш, да веруваш во себе. Да знаеш дека се се може и се може да се научи, да не се плашиш. Јас мислам да не се плашиш, дефинитивно, да не се плашиш. Ништо, just go for it. А што те инспирира? Женската убавина. Мислам дека жените, затоа што сепак шминка жена, се најубави кога се смеат и кога се позитивни. Кога има девојка или жена која што ти приоѓа и е позитивна и се смее, не ја гледаш шминката. Не гледаш дали е нашминкана, не гледаш што Кармин носи, не гледаш дали е косата направена или не. Некако, да, тоа ме инспирира, затоа што
си викаш колко позитивна личност, колко преубава личност и така натаму. И фактот дека е толкова убава веќе, со много малко, може да изгледа преубава. Какво значение има шминката за тебе? Less is more? Less is more. Less is more. Шминката не треба да те плаши. Шминката е као облека. Ти денеска стануваш и се решаваш што да носиш. Истото е за шминката. Денеска се усеќам по-розова, утре се усеќам по-black liner, I'm a rock girl. Утре се усеќам вака или така. Мислам дека е начин на... Едноставно, кажуваш кој си, што си и како се усеќаш во денот, како сакаш да идеш и да го зграпчиш денот. Денеска не се усеќам окей, ќе без шминка ќе искочам, а имам многу пати кога не се шминкам заради тоа што сум престракена и не ми треба. Така што никако тоа ми е... Симона, што носиш во твата ташна? Значи, секаде ја носам оваа ташна, затоа што собира премногу. Винтидж дизел. Внатре, мислам дека... Колку работа имаш внатре? Мене може да ме собере. Види, имам цел несесер со шминки. Шо нонстоп си ги носам. Кој ти е најмилен бренд? Уф. Сите ми се милени брендови. Мислам дека имам специфични работи што си ги сакам од различни брендови и си ги користам. Мене ми се допаѓа Боби Браун. Боби Браун е топ. Мене ми се свига Боби Браун. Ама ива шминкива што имам, нешто без кое што не можам да живеам, Charlotte Tilbury The Hollywood Flawless Filter, ова е во number 4, значи четворка. Секогаш го носам. Едноставно, јас не носам пудра, ова не е пудра, ова е филтер кој што ти дава светлина. Нема покривност. Ама еве, тоа е тоа што носам сега, сум малку коректор, тоа нонстоп го носам. Си носам маскара која што никад не ја користам, затоа што не носам маскара. Едноставно, ако сакам да направам некој апдейт да. Од сабајлет на вечер на шминка, си ставам маскара и тоа е тоа. Ова е многу кул од Makeup Forever. Има две страни, едно малечко за доле, долните трепки, едно големо за горните трепки. Шанел бронзер во number 20. Обавезно бронзер имам и се ми ја во крема, не користам камени пудри, камени блашеви, бронзери и така натаму. Која е причината? Мислам дека не имаме потреба од камена пудра. Немаме потреба од камена пудра, ако веќе доколку сакате да фиксирате шминка, подобро е да користите фиксинг спрей или сетинг спрей. А ако сакате да користите пудра за фиксирање, тогаш да нема талк. Има многу опции камена пудра за фиксирање со мика. Мика е ингредиент кој што не е талк. Талкот абсорбира многу вода и го суши многу лицето. Така што камени пудри мислам дека никој не немаме потреба, затоа што некако кожата нонстоп ни бара вода и кремата, кремастите продукти ти го прават лицето многу по... Хидрирачко. Хидрирано, да. Okay. И обавезно носам два коректори. Ова се Armani Luminous Cell Concealer. Си ги носам во две бои, поради тоа што користам една под очите и друго за различни делови на лицето. Не користам пудра. Си носам обавезно блаш, значи ова е руменило исто во стик, исто во крема. Ова е Nude Sticks и се вика Sunkist Cool. Има и мала читкичка. Јоп, тен е најс за брзинска шминка. Четки, обавезно, Fenty Beauty, Charlotte Tilbury, толку ти треба и прсти. Измијани, дезинфицирани, после на кожа. Кои се твоите идни планови?
Многу планови имам, пошто сум ептен дример. И носов знам да си летам у облаци, баш кај сум риба во хороскоп, ама дупли стрелец во познак, во месечина, ме крева и знам докаде можам да идам и докаде треба да почекам, дека никогаш сакам сега и веднаш. Ама, јас мислам дека баш фактот дека сум дример и дека си сонувам и дека си знам што сакам и знам каде можам да стигнам и да знам дека не можам, знам дека во одредено време би можела, зашто секој може, ако нешто сака. Но привлекуваш? Да, манифестираш. Манифестираш, апсолутно. Дефинитивно Fashion Week. Неколку години поред ги едноставно не сум available за Paris Fashion Week, затоа што имам некои други, знаеш кога ќе даеш опција еден и та потврдуваат, не можеш да откажеш. Така да никога не ми се погодува Fashion Week, обавезно, еве сега не сум на Fashion Week, сега е Милано Fashion Week, па Paris Fashion Week, касна ми таму, мислам дека дефинитивно Paris Fashion Week. Наредни планови ми се да си отварам бренд и да си го градам мојот бренд, Симона Авра. Што би им порачала на тие што сакаат да го следат твојот пат, но не се сигурни во себе? Знаеш како многу е лесно да не веруваш во себе. Најлесно е да кажеш дека е тешко и дека не може и дека е комплицирано и дека има премногу competition. За сите има место во било која бранша. Што и да сакаш да правиш во животот, секогаш ќе има место за тебе. Секогаш ќе има таргет клиенти, луѓе кои што ќе сакаат да работат со тебе. Секогаш ќе има луѓе кои што ќе сакаат да научат од тебе. Секогаш ќе има луѓе од кои што ти ќе сакаш да научиш. Мислам дека многу лесно, многу брзо паѓаме, а не треба, затоа што сите многу вредиме и сите можат буквално се да направат. Ти благодарам, Симона. Ти благодарам вас. Јас сум Авра Симона. Вие читајте Слободен печат.